Современата Астра Спорт Стурер е вистинско дизајнерско остварување и првиот караван на Опел што ја носи новата, смела и елегантна дизајнерска филозофија на брендот. Таа постига маркантен и остар преден изглед. На предниот дел во препознатлив стив се сменети LED предните светла и предната камера. Задниот дел ги има истите вертикално порамнети, високо поставени стоп светла како кај Astra Hatchback, дополнително зајакнувајќи ги семејните врски. Дизајнерската револуција продолжува во внатрешноста. Целосно дигиталниот човек-машина интерфејс Pure Panel им нуди на клиентите возбудливо интуитивно искуство и се одликува со 10-инчна инструмент табла и исто толкав дигитален екран на допир. Важните поставки, како што е контролата за клима уредот, се уште може да се изберат директно преку физичките прекинувачи под централната конзола за полесен пристап. Astra Sport Stourer им обезбедува на возачот и патниците најново поврзување со паметните телефони, со бежичните Apple CarPlay и Android Auto како стандардни во сите модели. Со должина од 4,64 метри, ширина 1860 милиметри и висина 1480 милиметри и багажен простор од 608 литри, практичната Astra Sport Stourer дополнително ја зајакнува репутацијата на Opel во сегментот на каравани. Целокупната должина е 60 мм пократка во споредба со предходната генерација на Astra Tourer, но благодарение на 57 мм подолгото меѓуоскино расстојание во споредба со хечбекот од 2732 мм има простор на претек. Дури и со својата подна литиумионска батерија, плагин хибридната верзија нуди волумен од 548 литри. Повеќе од јасно е дека Astra Sport Stourer е направена врз основа на модуларната платформа на PSA која ја користи и новиот Peugeot 308 Station Wagon, па не изненадува податокот дека од самиот почеток на продажбата ќе биде вклучен плагин хибрид со системска моќност од 225 конски сили. Остатокот на понудата го сочинуваат високоефикасните бензински и дизел мотори со распон на сила од 110 до 130 коњи. Шестепениот менувач е стандарден кај бензинските и дизел погонските единици, додека плагин хибридните верзии се стандардни со 8 степена автоматика на Opel. Доколку се следи некоја логика, ако воопшто може да се зборува за логика во ова време, тогаш Astra Sport Tourer би требало да ја очекуваме кај нас напролет.